Нема опасност од излевање на поголемите реки и покрај најавените обилни врнежи од дожд. Хидрологот Атанас Угрински вели дека водостоите ќе растат, но коритата на реките имаат капацитет да ги примаат. Сепак, при поројни дождови, можно е локално зголемување на нивото на помалите реки, особено во источните и североисточните делови, како и сливот на Брегалница. Генерално состојбата за сега останува стабилна. Зголемување ќе има, но поголемите реки имаат простор да ги примаат овие врнежи, не би требало да има опасност од нивно излевање, но доколку бидат од пороен карактер, интензивни, на некои места локално можно е да доведат до брзо зголемување на водостојот на помалите реки и суводолиците во источните делови од земјата. Во североисточните се очекуваат нешто поголеми количини според прогнозите. Исто така и во сливот на река Брегалница, меѓутоа генерално за сега вака нема некоја поголема опасност од нивно излевање, кај поголемите реки уште помала е таа веројатност за појава на излевање на реките. Угрински вели дека овие врнежи се очекувани за овој период од годината, особено застапени врнежи во истокот има од изутрина, кои ќе траат и во текот на денот. Во текот на ноќта имаше врнежи повеќе во западните делови, за веќе од изутрината и во текот на денот тие да бидат поизразени во источните делови од земјата. Се случува во овој период година да има вакви врнежи од дожд, но на високите планини на западот беа и во вид на снег, што ќе придонесе дополнително за подобрување на хидролошката состојба во наредниот период. Инаку, водостојот на реката Брегалница за сега е стабилен и нема простор за паника. Ситуацијата будно се следи.